Богоевски вчера призна дека извршил кривично дело, купувајќи недозволени субстанци. На снимка која излезе на интернет се слуша Богоевски, кој, како што пишуваат медиумите, нарачува половина грам кокаин. Дали набавувал кокаин или нешто друго, не ја менува суштината. Богоевски извршил кривично дело и беше откриен преку свиркач. Срамен е обидот Богоевски да прави притисок околу документирањето и обелоденувањето на неговите незаконски активности. Доколку се залага за правда и правна држава, треба да каже од кого набавувал нелегални субстанци и дали препродавал. Треба да каже дали конзумира тешки или лесни дроги и дали овозможува и други лица да конзумираат наркотици. Треба да приложи листинг од телефонот за да се проверат детално сите комуникации. Почитувани, тој вчера де факто призна дека од позицијата пратеник во Собранието на Република Македонија континуирано во период од неколку месеци врши купување и посредништво при купување на наркотици. Доколку Богоевски беше чист и немал користено наркотици, сигурно уште вчера јавно ќе извршеше наркотест. Почитувани, Богоевски со купување на недозволени субстанци, макар бил и половина грам за 2500 денари, извршил кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори од член 215 став 1 од Кривичниот законик, за кое е пропишана казна затвор од 1 до 10 години. Јавното обвинителство треба веднаш да покрене истрага против Богоевски, а Собранието мора да воведе посебни контроли за користење на наркотици. Доколку Богоевски се обидува да глуми дека не го гледа овој скандал, очекуваме Зоран Заев, кој го стави на пратеничка листа, да се фати за метлата што ја вети, да си го повика и да побара оставка. За да нема оправдувања дека му фалела метла, оваа ќе му ја оставиме пред Собранието, за да си го измете Богоевски од законодавниот дом. Ви благодарам за вниманието. Обвинителството покренува постапка против непознато лице за снимање. Се претпоставува дека тоа е такси возачот. Како биде тоа? Во Република Македонија си има надлежни институции за секој поединечен случај, така да очекуваме реакција од сите кои што се надлежни за било кој дел од овој случај конкретно. Рековте контрола собранието. Не, и ние, како и вас, преку социјални мрежи го слушнав. Ќе откријат службите кои што се за тоа задолжени. Не, ние не откривме, ние само даваме изјава и бараме институциите да постапат.